Република Хрватска дава силна поддршка за европските перспективи на земјава, но во иднина ќе работи и на унапредување на соработката и односите меѓу двете земји, а особено продлабочување на соработката и пријателството на ниво на општините. Ова е пораката од денешната прва протоколарна средба на хрватската амбасадорка во Македонија Нивес Тигањ со градоначалникот на општина Куманово Максим Димитриевски. Тигањ и Димитриевски час и половина разговараа за можностите за проширување на воспоставеното пријателство преку иницирање и реализација на проекти во областа на културата, економијата. Општина Куманово има одлична соработка, првенствено со претставниците на хрватската заедница кои што живеат во општината и дополнително сакаме да направиме сѐ да ги унапредуваме тие односи на заедницата. Претставени се и во Комисијата за односи меѓу етнички заедници. Исто така ја информирав амбасадорката дека организираме голем број на културни манифестации, каде што и културни уметнички друштва од Република Хрватска земаат свое учество и разговаравме на други теми поврзани со економијата и можностите за взаемна соработка. Ги оценивме дека нивото на соработките се одлични и секако дека ќе направиме сѐ од нашите позиции кои што ги имаме, да ги унапредуваме тие односи кои што се традиционални. Република Хрватска е голем поддржувач на нашата држава за членство во Европската Унија. Република Хрватска и Северна Македонија годинава одбележуваат 30 години од воспоставувањето на дипломатските односи, а тоа ќе биде одлична можност да ја продлабочиме нашата соработка, за што постојат големи можности и потенцијали, истакна хрватската амбасадорка. Upoznala sam gradonačelnika sa ukupnim aktivnostima između Sjeverne Makedonije i Republike Hrvatske. Kao vi to znate, koliki je Hrvatska zagovornik europskog puta Sjeverne Makedonije i konkretan zagovornik, naravno što smo dokazali našom odlukom o otvaranju pregovora, ali i našom daljnjom snažnom podrškom u procesu, ovaj, u procesu nastavka europskih integracija i konačnog dobivanja datuma i sazivanja prve međuvladine konferencije. Hrvatska ima velika iskustva u izvlačenju sredstava iz EU fondova i to bi, ovaj, bio jedan od aspekata suradnje, ali tu je i suradnja u području kulture, ekonomije, kao što sam rekla, u području zdravstva. Eto, to je, naravno, gradonačelnik mi je vrlo detaljno informirao me o situaciji u Kumanovu i zaista, ovaj, impresionirana sam i vašom ekonomijom i potencijalom i, ovaj, planovima za provedbu infrastrukturnih projekata. Амбасадорката Тигањ во дипломатска мисија во Македонија е од ноември 2019 година.